ВМРО-ДПМН не може да продолжи со корумпиран лидер за кој се водат бројни истраги. Реформаторите на партијата денеска со декларација од 8 точки за внатрепартиски реформи. Оттаму велат, доколку не се смени раководството, ќе следуваат големи изборни порази. Иако поканет да присуствува како член на партијата, за да ги соочат своите аргументи, Никола Груевски не дојде. Доколку ВМРО-ДПМН не се реформира, ВМРО-ДПМН никогаш нема да се врати на власт. Ние имаме лидер со одземен пасош, изолиран меѓународна заедница и човек кој што се водат судски постапки за него. Со кој капацитет ќе го води ВМРО-ДПМН во иднината? Во однос на локалните избори од реформаторите не се изјаснија дали ќе ги подржат кандидатите за градоначалници на ВМРО-ДПМН. Најавија дека ќе разговараат во штабот, пошто ќе излезат со конкретен став. Сепак согласи се дека целата постапка за избор на градоначалници била нетранспарентна и недемократска. Нас едно друго не загрижува, што повторно и овие локални избори без никаква внатрепартиска демократија и во една нетранспарентна постапка се номинираат кандидатите на ВМРО-ДПМН, без да се почитува волјата на базата на партијата, на членовите на партијата. Наводно се вршеле некои анкетирања. Кој ги вршел тие анкети? Кој била целната група? Дали тие анкети се веродостојни? И дали тие се доволен фактор да кој да биде кандидат на ВМРО-ДПМН? Дали тој кандидат има поддршка во базата? Тоа се прашања кои што нас не загрижува и кои што покажува дека нашата иницијатива е целосно оправдана и уште повеќе потврдува дека на ВМРО-ДПМН му треба целосна демократизација. Од републичкиот штаб нагласија дека членовите на ВМРО-ДПМН масовно се приклучуваат кон иницијативата за реформи, а декларацијата што ја објавија според нив треба да го даде правецот по кој би се движеле како политичка сила, но и по кој би се движела државата.